Прага, Виена, Загреб, Љубљана и Будимпешта. Дестинации за наредната 2025 година кои ќе бидат достапни за сите заинтересирани во туристичката агенција Црво Експрес во Штип. Туристичкиот водич Русе Митрев вели дека на само неколку месеци пред самите понуди, дестинациите се објавуваат секогаш на нивната веб страница, како и на нивниот Facebook и Instagram профил, а додатно вели дека уплаќањето може да биде и на рати. Па за следната година имаме доста големи планови, така да повторно ќе го имаме како алтернативна опција овој еднодневен излет до Трикала и секако европските дестинации кои што се неизбежни, едни од најубавите, тоа се Будимпешта, Прага, Виена, Загреб и Љубљана, секако и ред други градови кои што следуваат. По колку дневни се, еве, за информација? Дали предвремено ги известувате на онлайн страницата па да се информираат самите заинтересирани? Да, секако, понудите се објавени онлайн, на веб страната, на Инстаграм профилите, на Фейсбук профилите, така да неколку месеци пред одржување на самата програма или на самиот аранжман, сето тоа може да се направи, да се уплати на рати и така. Дестинацијата од Трикала и понатаму ќе биде дел од нивната програма, а за годинава последната понуда од ова место е на 22 декември, додава Митрев. Оваа година, 22 декември е последното патување, тогаш веќе започнуваат и нивните празници, грчките празници, нели, Божикни, така да тие се малку порано од нашите и завршуваат пред Нова година. Покрај програмата за следната година, оваа агенција понуди има и за дочекот на новата 2025-та, на познатите дестинации Будва заедно со Дубровник и Котор, како и Херцег Нови заедно со Дубровник и Будва.